Надминат е проблемот со терапијата за онколошките пациенти. Таа е веќе доставена, а останатиот дел ќе стигне во наредните два дена, истакнаа од Здружението Хемаонко. Задоволни се што лековите се обезбедени, но апелираат во иднина да има континуитет и да не се случуваат застои во набавките, што создава неизвесност и дополнителен стрес кај луѓето кои се борат со тешката болест. Овој пат имаше недостаток и на терапија која што е на позитивната листа, односно дел од цитостатиците, што до сега се немаше случено во ваков обем. Сето тоа е надминато, тоа е терапијата која што прва е стигната и пациентите ќе ја примаат. Упатија апел до одговорните институции да ги лоцираат проблемите на време, за да нема нов застој, во спротивно најавуваат радикализација. Доколку проблемот не се надмине и за еден месец имаме повторно ваков застој од недела дена, од 5 дена, од 10 дена, во тој случај, доколку не се каже точно кој добавувач е проблемот, бидејќи во последно време слушаме дека се добавувачите проблем, ќе се распоредиме пред сите институции, што значи ќе не има пред влада, пред министерство, пред онкологија, ќе не има сегде. Од Министерството за здравство велат дека се отворени за секаква соработка за решавање на сите проблеми со кои се соочуваат онколошките пациенти. За лековите кај кои беа регистрирани доцнења веќе се преземени конкретни мерки. Дел од испораките се реализирани, за дел се склучени нови договори, а за останатите се обезбедуваат привремени решенија до целосно нормализирање на состојбата. Оттаму додаваат дека преку дијалог и заедничка работа ќе бараат системски решенија во кои секој онколошки пациент ќе биде во центарот на секоја одлука.